Во овој случај, значи, незадоволството е према градот Скопје, се работи за издадено одобрение за поставување на урбана опрема надвор од законските прописи во Република Северна Македонија и спротивно на законските прописи донесени во одлуката на град Скопје 723/14/22, со кои што се регулирани условите под кои што се издава одобрението за урбана опрема. Со тоа е сторено кривично дело, злоупотреба на службена положба и властување по член 353 став 1 од Кривичниот законник на РСМН, затоа што на деловниот си објект град Скопје му издало бесправно одобрение за поставување на урбана опрема и му возможиле бесправна финансиска корист на деловниот субјект. Пред две недели доставено е барање до Министерството за внатрешни работи, сектор за организиран криминал, кој што треба да ги процесира нашите информации и да одлучи дали ќе ја покрене кривичната пријава. Значи, наведени се сите докази, прекршување на законските прописи, наведен е фактот дека со тоа е сторено кривичното дело по член 353 став 1 од Кривичниот законник и сега го очекуваме одговорот на МВР.